Здраво, јас сум Никола Костиќ, имам 23 години и се бавам со кикбокс веќе една година. Ја кикбоксот го одбрав случајно, онака, малку потемпераментен и случајно, седејќи дома на Инстаграм, врте, врте, видов школа ново се отворила кај нас, кикбокс, и тоа викам, ај, викам, да пробам, да отидам си пробам среќата и после два-три дена отидов на тренинг, ми се допадна тренингот и сега како нареден ден чекам само да дојде времето за тренинг. Кикбоксот е презентиран кај луѓето као што? Секој има различни мислења. Ипак тоа се луѓе, така, некој мисли насилство, некој мисли спорт, некој смета живот, ама како и да е, на луѓето никој не им угодил денешно време, така да, тоа е, луѓето го предале најчистиот човек на планетата Земја, Исус Христос, така да, брат, нема што тука поише да правиме. Спортот го менува многу, многу, многу начинот на размислување, те прави позрел човек за дупло, ако не и тродупло. Песна во која би влегол у ринг, Страјк, 762. Најдобар совет од тренерот. Први надмини се самиот себе, па после све друго е пролазно. Моето мото: тренирај, искочи, бори се, победи.